Доналд Трамп ја прифати номинацијата на републиканската партија за председател на Соединетите држави, ветувајќи американизам, не глобализам, доколку биде избран за Белата куќа. Тој го обвини веројатниот негов ривал од демократската партија Хилари Клинтон дека оставила зад себе смрт, деструкција и тероризам. Обраќајќи им се на делегатите на последниот четврти ден на републиканската конвенција во Кливленд, Охајо, бизнисменот, милиардер и поранешна звезда на телевизиски ријалити шоуа Доналд Трамп изјави дека Соединетите држави се соочуваат со момент на криза и вети дека неговиот план ќе стави Америка на прво место. As we are led by politicians who will not put America first, then we can be assured that other nations will not treat America with respect. Рече Трамп, политички аутсайдер кој никогаш немал некаква јавна функција и чиј подем го потресе американскиот политички систем. Our convention occurs at a moment of crisis for our nation. The attacks on our police and the terrorism of our cities threaten our very way of life. Any politician who does not grasp this danger is not fit to lead our country. Тој повика на итна суспензија на имиграцијата од секоја земја која, како што рече, е компромитирана со тероризам. Секој кој поддржува насилство, омраза или угнетување не е добре дојден во нашата земја и никогаш нема да биде, изјави Трамп, кој по една од најмаркантните председателски кампањи во американската модерна историја успеа да добија номинацијата од една од двете најголеми партии во таа земја и тоа постојано напаѓајќи дека американскиот политички систем бил наместен. За цело време тој е обвинуван и од политичките противници и од републиканците за ксенофобија и расизам и за неговите контроверзни коментари за имигрантите и муслиманите. Сето тоа предизвика длабоки поделби во републиканската партија кои раптираа за време на конвенцијата. Единствениот елемент кој се чини дека целосно ги обедини сите различни фракции во партијата е нивната определба да се порази Хилари Клинтон, најверојатниот ривал на Трамп на изборите на 8 ноември. Токму таа беше главна цел на обвинувањата за време на неговиот говор во Кливленд. Според Трамп, политиката на Клинтон како државен секретар довела до подем на милитантите на исламската држава и до хаос во Либија, Египет и Сирија. Тој исто така го вини председателот Барак Обама за пораст на расните немири со реторика која, според Трамп, била неодговорна. Говорот на Трамп на конвенцијата дојде еден ден откако изјави дека како председател, тој автоматски нема да им помогне на балтичките земји во НАТО ако бидат нападнати од Русија. На тоа реагираше американскиот државен секретар Џон Кери, кој им гарантира на сојузниците во НАТО дека Соединетите држави остануваат целосно посветени на нивната одбрана.